koji ne se zaborava. Deca, ne karajte se. Voba koji ima za site i kartički za popust. Bako je zakon. Ова се настаните на денот. Локалната и акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор имаат специјален план за катна гаража позади ривиера. Во Охрид да нема луѓе без покрив над глава, цел на акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор. Македонија во моментов нема изградено капацитети за слободни избори, велат од невладината цивил. Опција Охрид се придружува кон барањето да не се крати буџетот за заштита на населението од ХИВ-СИДА. Нобеловата награда за мир за колумбискиот председател Сантос. За најавените и за останатите содржини во дневникот веднаш по временската прогноза. Следува ТВМ Метео. Денес во Охрид преобладуваше облачно време проследено со врнежи од дошт и максимална дневна температура од 15 степени Целзиусови. Во Охрид денес дуваше и засилен југозападен ветар. Во сабота во поголем дел од Европа времето ќе биде умерено облачно и неставилно проследено со врнежи од дошт, но и пад на температурите кои ќе бидат пониски од просечните за овој период во годината. На Пиренејскиот полуостров, делови од Централна Европа, како и во поголем дел од Балканскиот полуостров, не очекува умерено облачно со сончеви периоди. Максималните дневни температури од 8 степени во Варшава и Стокхолм до 28 степени во Мадрид и Атина. На Балканскиот полуостров утре ќе преобладува умерено облачно време проследено со повремени сончеви периоди, но и со пад на температурите. Локално во Босна и Херцеговина и Словенија можни се и врнежи од дошт. Максималните дневни температури во интервал од 11 до 21 степен Целзиусов. Во Македонија во сабота во раните утрински часови врнежите од дошт ќе престануваат, па во предпладневните часови се очекува умерено облачно и ветровито време со повремени сончеви периоди, но и пониски температури. Во попладневните часови ќе дојде до намалување на облачноста. Утринските температури од 4 до 13, а максималните дневни од 11 до 20 степени. Во Охрид во сабота ќе очекуваме умерено облачно и ветровито време со повремени сончеви периоди. Утринската температура 8, а максималната само 15 степени Целзиусови. Во недела во Охрид времето ќе биде претежно сончево, проследена со локална облачност, но и потопло. Во понеделник предпладне не очекува умерено облачно, а попладне нестабилно време, проследено со врнежи од дошт. Облачно со врнежи од дошт ќе биде и во вторник и во среда. Максималните дневни температури во нашиот град во интервал од 13 до 18 степени Целзиусови. Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија ТВМ. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Б
Big Mobile во Охрид. Футроли за сите видови телефони. Vivax, Acer, Lenovo, Prestige и други модели. Најново, заштитни фолии за вашиот тач екран за само 199 денари. Сервис и декодирање по најниска цена и со најбрза услуга. Булевар Туристичка број 73 до ординација Дарон 078-389-104. Big Mobile. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона, Мороишта, Струга. Ладна зима, топол дом. Кармен Бау Центар ви нуди камини од програмата Фабиго по неверојатно ниски цени. Одберете го вашиот омилен модел, Крека, Робот, Ларго, Хера, Блек или Класик по цени од 5.990 до 15.990 денари. Кармен Бау Центар за топлина во вашиот дом. Време е за нови нешта во Охрид. Нова, поинаква, англиска приказна. Училиште за англиски јазик. Yes. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Изградбата на катна гаража на просторот позади Ривиера ќе се прави по специјален план. Во моментов објавен е оглас за идејно решение. Исто така се чека одлука од Охридскиот совет со која ќе се поведе постапка за обештетување на граѓаните кои што имаат дел од земиштето во која се зацртува градбата на катната гаража. Акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор објави оглас за идејно решение за изградба на долго најавуваната и долго очекуваната катна гаража. Станува збор за катната гаража која треба да се гради зад хотелот Ривиера на самиот отворен паркинг. Светко Грозданов, директорот на друштвото, вели дека во соработка со локалната самоуправа на Охрид направиле специјален план со кој било променето деталното урбанистичко решение со цел да се изгради катна гаража која ќе обезбеди паркинг места за околу 250 возила. Очекувам да се избере. Имаме значи комисија составена од еминентни стручни лица кои што се од факултетот за градежништво, од значи институтот, но и од вработените кај мене да го изберат најдоброто соодветно решение, кое што решение ќе биде наградено со одредена сума на средства и ќе биде откупен овој труд. Кога со сега сме значи во моментов сме на идејно решение. Подоцна ќе следи проектирањето и согласно проектирањето ќе можеме да утврдиме колку ќе имаме можноста за обезбедување на вакви паркинг места. Значи треба да се испита тлото на земиштето, дали ќе одиме со еден спрат под нивото, значи на нултата точка или ќе одиме со два спрата под, во зависност од самото тло, од подземните води кои што се водат, но и катноста која што нормално ни ограничува музеот, поточно не ограничуваат законот за Охрид кој што го донесовме. Грозданов информираше дека поднесено било барање до Општина Охрид како една од заинтересираните страни на првата наредна седница да донесат одлука со која ќе се поведе постапка за обештетување на граѓаните кои што имаат дел од земиштето во која се зацртува градбата на катната гаража. Грозданов открива дека станува збор за 6 лица кои доставиле имотен лист и додава дека со нив ќе се постапува согласно законот за експроприација.
И нормално, како охригенец, не сакам да види обештетувањето вакво или такво, затоа што треба јутре да се видиме повторно во лице. А овде, значи, јавно кажувам дека согласно методологијата, поточно согласно законот, како Бирото за судски вештачење ќе одреди цената, така ќе бидат исплатени. Грозданов убедува дека нема да се оди со општинска цена, туку ќе се оди со реална пазарна цена, онака како што Бирото за судски вештачење и други вешти лица ќе утврдат дека е цената со која што треба да се обештетат луѓето. Тој верува дека и тие како друштво, но и граѓаните ќе бидат задоволни бидејќи Охрид ќе ја добие првата катна гаража, која ќе го реши хаосот кој што владе во паркирањето, посебно во летниот период. Отворените денови со институциите предизвикуваат голем интерес кај граѓаните. Денес, генералниот директор на Акционерското друштво за изградба и стопанисување со станбен и деловен простор, Цветко Грозданов, имаше работна средба со неговите сограѓани. Денес вратите на подрачната единица во Охрид на Акционерското друштво за изградба и стопанисување со станбен и деловен простор од интерес на државата беа отворени за охриѓани. Некои од граѓаните ги подигнуваа договорите за социјалните станови, други бараа замена за стан, а најприсутни беа оние кои што од првиот човек на ова друштво Цветко Грозданов побараа да добијат стан како би го решиле животното прашање. Живеам со две деца. Јас сум самохрана мајка, маш ми е умрен 29 години. Имам на една делба и сега имам стан кај Богомилска, има два трансформатори, има влага тука, знае и социјалното. Детето ми е, имат епилепсија и сега имаме на невеста и таа е болна шизофренија. Сакам еден стан да му даде на децето е во моја роднина. Клајан го бркет. Моментално живиме овдека во социјалната зграда на Карпош Војвода, на приземје. Пристапна рампа имаме, сите услови за лица со хендикеп, бараме замена. Замената е бараме од 2013-та, добиваме најразлични одговори, нема стан, има стан, не се од исти проект и сега конкуриравме нове последниот конкурс. Се уште немаме добиен одговор. Политиката да нема семејство без стан во туристичкиот бисер Охрид ја продолжуваме, изјави директорот на друштвото Цветко Грозданов. Додава дека реагирале на сите молби и реални потреби на граѓаните на Охрид и повеќето од нив биле решени во нивен интерес. Задоволството е големо дека проблемите кои што ги имавме во изминатиот период ги имаме решено, додека останува само она што го даде ветувањето дека некои од семејствата ќе треба да ги згрижиме. Остануваат уште две семејства кои што се од екипјаните да се згрижат, кои се наоѓаат на улица Железничка, додека сите оние другите кои што се, значи се згрижени. Ќе кажам дека сме во процедура на поделба или физичка делба на стан во кој што ќе сместиме уште две нови семејства, но повторно ќе кажам дали тоа ќе биде овој период или период после изборите, затоа што сепак доколку се распишат избори неќе имаме можност да го реализираме и ова пред изборите, но ќе го реализираме нормално после изборите. Граѓаните го запознаа Грозданов со проблемите со кои се соочуваат во социјалната зграда во Охрид. Една од забелешките беше за нефункционалниот лифт кој им е потребен, затоа што во зградата има станари со инвалидитет. Грозданов кажа, кога била пуштена во употреба зградата, лифтот имал одредени аномалии, но тврди дека бил направен ремонт и во дадениот момент лифтот бил исправен. Но треба да добиеме дозвола од институциите дека тој лифт може да биде пуштен во употреба. Значи се чека да лифтот, значи од институциите кои што даваат значи согласност дека лифтот е исправен, да ни дадат една таква согласност за да немаме одговорност дека на своја рака сме го пуштиле повторно лифтот. Јас имав една забелешка, поточно исто од некоја госпоја кој што живее на петти, мислам спрат, кој што е инвалид. Ево, јавно се извинувам за ваквиот случај што не можевме поврзо да реагираме. Во Охрид сега не се налага потреба од изградба на дополнителни социјални станови, бидејќи нема голем број на барања од страна на граѓаните, информираат од Акционерското друштво за изградба и стопанисување со станбен и деловен простор. Невладината организација Опција од Охрид се приклучува кон протестот на владата и Министерството за здравство, речиси тројно да го намали буџетот за заштита на населението од ХИВ-СИДА. Оттаму велат дека тоа би можело да доведе до појава на епидемија од оваа опасна и неизлечива болест. Се надеваат дека институциите ќе имаат слух и нема да направат радикален чекор кој многу граѓани може да ги чини живот.
Граѓанските организации кои спроведуваат активности за превенција и рано откривање на ХИВ помеѓу групите изложени на најголем ризик во Република Македонија бараат од пратениците владата, Министерството за финансии и Министерството за здравство да го корегираат скратениот буџет за заштита на населението од ХИВ. За реализација на националната програма за ХИВ за 2017 година необходни се најмалку 65 милиони денари од буџетот на Република Македонија, а предвидени се само 27 милиони денари. Од невладините организации велат дека овој износ не е доволен да ги покрие ниту потребите за животоспасувачка терапија за една година, а камоли нешто повеќе. Тоа би можело да значи она што го напоменав на почеток, е на паралела помеѓу што се деси во Романија и во Грција. Се надам дека нас нема да ни се случи сето тоа, бидејќи во Романија беше една од државите кои беше финансирана, која користеше грант од глобалниот фонд. По нивното заминување, нивната влада и Министерство за здравство не ги презеде овие програми, па се случи една драстична бројка само за една година, односно 2011-2012 година, бројот на лица заболени од ХИВ-СИДА се зголеми за 362. Според експертите за лекување на пациентите за една година необходни се 32 милиони, додека 33 милиони денари се потребни за покривање на превентивните програми за половина година. За првите 6 месеци од 2017 година Република Македонија се уште се надева дека глобалниот фонд за ХИВ и туберкулоза ќе одобри да се искористат заштедените средства од грантот за да се покријат превентивните програми. Уште позагрижувачки е што во оваа така наречена превентивна програма воопшто нема достана средства за превенција. Тоа ќе значи зголемен број на нови инфекции и зголемен број на смртни случаи од ХИВ поради задоцнето откривање. Исто така на долг рок ќе се зголема трошоците за лекување поради долги хоспитализации и скапи терапии, кои со помош на превентивните програми може да се избегнат. Преку ној буквално добиваме известување дека ќе се соочиме со затворање на повеќе стационари и во Република Македонија. Тоа значи буквално околу 15.000 луѓе ќе немаат каде да ги користат услугите, значи кои досега ги добиваа бесплатно во овие стационари, но и на терен по потреба. На овој начин инфекцијата ќе се шири побрзо, а тоа може да се одрази не само на овие групи, туку и на пошироката популација, особено младите. Од невладините организации нема да дозволат да се случи тоа. Тие со сите расположливи средства ќе се борат да не дојде до затворање на теренските стационарните сервиси, а со тоа да им се ускрати можноста на граѓаните кои на некој начин се зависни од нив да добијат помош. Се надева дека и владата и Министерството за здравство и за финансии ќе имаат слух за продолжување на овие програми и зголемување на буџетот за таа намена. Невладината организација Цивил деновиве се на терен, представувајќи ги проектите за изборно наблюдување во повеќе градови низ Македонија. Покрај презентациите за медиумите, организациите на граѓанското општество и заинтересираните граѓанки и граѓани, тимовите на Цивил одржуваат и одвоени средби со представници на политичките партии, граѓанските организации и институциите на локално ниво. Невладината организација Цивил Центар за слобода деновиве ги интензивира своите активности во пресрет на изборите закажани за 11 декември. Од Цивил се во потрага по луѓе кои немаат партиски ангажман, ниту се партиски определени, односно не се партиски активисти кои би биле дел од нивната наблюдувачка екипа. Овие активности се дел од едно долгорочно наблюдување на целиот политички процес, особено на настани и процеси кои се во изборен контекст, посебно за предстојните предвремени избори кои ќе бидат многу важни за нашата држава. Ситуацијата на терен е сериозна, вели Џабир Дерала од НВО од Цивил. Забележуваме многу нерегуларности, сериозно отсуство на демократски процедури и процеси, меѓутоа и сериозно киднапирање на институциите од страна на политичките центри на моќ. Се гледа дека притисокот е многу силен, притисокот врз оние кои, да ги наречеме, неопределени граѓанки и граѓани кои се уште не знаат или се колебаат на кого би му го дале гласот на изборите, е уште поголем отколку на оние што се веќе определени. Од Цивил упатија повик до сите граѓани и граѓанки да бидат свесни за тоа што се случува, да се спротистават на политичката култура на корупција, подкуп, притисоци и зависност од оние структури кои не би требало всушност да ги условуваат луѓето за нивниот глас.
апелираат и до институциите да се ослободат од партиските стеги и да делуваат професионално во полза на општеството, но и до политичките партии да не се наметнуваат во институциите. Дерала потенцира дека во моментов нашава држава нема изградено капацитети за одржување на слободни избори. Македонија во моментов нема изградено капацитет за слободни избори. Договорите кои се подпишаа се повеќе од формална природа. Она што се формира некои тела и институции или делови од институции за да можат да помогнат кон да придонесат кон слободни избори се под силен притисок, сериозна обструкција пред се со ова мислам на специјалното јавно обвинителство, меѓутоа и на други институции и други тела. Овие активности се впрочем и почетокот на финалната и најинтензивна фаза во имплементација на проектите за изборен мониторинг кои Цивил ги спроведува. Тоа подразбира интензивирање и на комуникацијата со граѓаните и граѓанките, политичките партии, медиумите, полицијата и другите институции. Синоќа младите волонтери на Црвен крст со прекрасна театарска изведба на публиката ја раскажаа приказната за настанувањето на оваа хуманитарна организација. За нивниот труд и залагање беа наградени со громогласен аплауз. Приказна за една идеја. Синоќа младите волонтери на Црвен крст на самозанив својствен начин ја пренесоа идејата за формирањето на оваа меѓународна организација која повеќе од 150 години представува патокас на милиони волонтери низ целиот свет и темел на најголемото хуманитарно движење. Оваа идеја е востановена од Анри Динан, кој беше веродостојно представен од актерите, членови на ПХВ на Црвен крст. Во едночасовна игра која иако изведена од страна на аматери делуваше високо професионално, вклопена во соодветната сцена на Центарот за култура Григор Прличев, децата уште еднаш покажаа дека хуманоста не познава граници ниту националности. Успешно на публиката ја пренесоа пораката за хуманост, независност, непристрасност, неутралност, доброволност, универзалност и единство. За својата одлична актерска игра секако беа наградени со громогласен аплауз, а нивните инструктори Весна Терзиоска и Јованка Сион Доленц беа пофалени што само за 10 дена успеа да ја подготват представата. Оваа драма беше дел од одбележувањето на неделата на ПХВ, односно промоција на хумани вредности. Црвен крст продолжува со своите активности и со својата стимулација што повеќе млади да се зачленат во оваа невладина организација и да ја покажат својата хумана страна. Основното училиште Свети Климент Охридски се пласира во најдобрите три училишта во државава за најдобра училишна веб страница. На државниот надпревар, најдобра училишна веб страница за учебната 2015-2016 година во организација на Министерството за образование и наука, Основното училиште Свети Климент Охридски од Охрид учествуваше со проект изработен од учениците без притоа да користат готов урнек. Училиштето Свети Климент Охридски го представија учениците Дамјан Шокев и Никола Јовановски под менторство на наставникот по информатика Бобан Гавриловски. Министерството за образование ја одбранивната веб страница како една од трите најдобри кои зеле учество на надпреварот. Во денешното ТВМ Ретро ќе погледнеме прилог од 2009 година. Во него за тоа колку гостителските објекти ги почитуваат одредбите од Законот за животна средина. Хотелите, рестораните и сендвичарите покрај индустријските објекти ќе треба да изготвуваат елаборати за заштита на животната средина. Ова стои во најновата уредба за дејности кои подлежат на приготвување елаборат за оцена на животната средина, а кој се прави врз основа на Законот за животна средина. Со оваа законска новина не се запознаени голем број гостители, иако велат дека ја поздравуваат. Досега, на пример, со прегореното масло од фритезите, угостителите се справувале секој на свој начин. Љупчо Пачев од ресторанот Далга вели дека тој подолго време се грижел тоа да не заврши во канализација. Ова нас е сега нешто ново ние. Знаете дека секој што има ресторан или угостителски објект треба најпоиќе да внимава на хигиената, на ѓубрето што излегува од ресторанот, на пример, дали ќе било масло некое расипано од фритезите што се менуваат према работата два пати, три пати во неделата. Јас лично во скоро 10 години ни го земаа тоа масло, го беревне ние во канти од сирене, го преработвеа во биодизел, била некоја невладина организација. Сега тие
престанаа да го земет и разговаравме со комунално. Јас мислам и со комунално ќе ни излези во пресред да барем еднуш неделно или на две недели да го собира тоа масло и да го носи негде на соодветно место. Ако немате, мислам, ваква некоја мерка преземање, ние ако почнеме да офрлиме во канализацијата или овде нас не е близо во езерото, тешко нас тоа би било. Инспекторите во контролата на објектите се поделени во надлежностите. Помалите угостителски индустријски објекти се под надзор на Обштинскиот инспекторат, а поголемите под инспекторатот на Министерството за животна средина. Контролите од Обштинскиот инспекторат покажале дека досега само два индустријски објекти изготвиле елаборат за заштита на животната средина, што не е случај и со угостителските објекти. До ден денеска ми е неујастрано познато да ни еден угостителски објект нема исполнато таа норма, односно да постават тие причиствувачи на улје кој што е забрането со закон да се влива во фекалијата. А од друга страна, то последица од тоа, имаме ние запушување на комплетна канализација. Пред се, во зимскиот период ќе го искористиме да во селските објекти ова мерка спроведе. Во изготвување на елаборатите за заштита на животната средина ќе бидат вклучени консултантски куќи од овластени експерти за заштита на животната средина и тие ќе дадат оценка дали објектите загадуваат околината или не. Во елаборатите ќе бидат прецизирани мерките за заштита на животната средина. Неизготвувањето и неспроведувањето на елаборатот ќе биде санкционирано. Законодавецот предвидел казни од 5.000 до 20.000 евра. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Бројот на жртвите во ураганот Метју кој го опустоши Хаити постојано расте, а последниот биланс е 339 загинати. Оркански ветрови и поројни дождови од синоќа го заплиснаа југоисточниот брег на САД, каде веќе со денови беа во тек масовни евакуации и подготовки. Ураганот Метју донесе ветрови со брзина од речиси 200 км на час и се очекува да погоди површина од неколку илјади мили долу Шотландскиот брег на САД. 2 милиони луѓе добија предупредување да се засунат во внатрешноста на земјата поради најсилната бура која го зафати брегот на Атлантикот во последната деценија. Милиони луѓе во Флорида, Џорџија и Јужна Каролина добија известување да ги напуштат своите домови. Автопатите се претворени во еднонасочни булевари со цел да се избегнат турканиците и да се забрза екзодусот. Председателот Барак Обама прогласи вонредна состојба во трите погодени држави со што ослободи пари од сојузниот буџет и персонал кој треба да им помогне на граѓаните. Повеќето аеродроми во регионот се затворени, откажани се повеќе од 3000 летови. Во некои градови на Флорида е прогласен полициски час, во голема опасност и вселенскиот центар Кејп Канаверал, каде се наоѓа опрема вредна десетици милиарди долари. Илјадници луѓе се сместени во училишта кои се претворени во засолништа како и во некои хотели. Ураганот изминативе денови помина низ Карибскиот регион, оставајќи пустош за себе. Председателот на Колумбија, Хуан Мануел Сантос, е овогодишниот добитник на Нобеловата награда за мир, соопшти Норвешкиот Нобелов комитет, кој го доделува ова престижно одликување. Наградата на Сантос му се доделува поради неговите непоколебливи напори за прекин на 50-годишната граѓанска војна во Колумбија, нагласи комитетот. Сантос одигра водичка улога во склучувањето на мировниот договор со бунтовниците од колумбиските револуционерни вооружени сили ФАРК, со договорот се стави крај на војната меѓу колумбиските власти и бунтовниците. Наградата е за колумбискиот народ кој придонесе за мировниот процес и за оние безбројни жртви за граѓанската војна во Колумбија, нагласува комитетот. Нобеловата награда за мир е во вредност од 930.000 долари, а церемонијата на вручувањето ќе биде во Осло на 10 декември. Огромен постер со ликот на рускиот претседател Владимир Путин бил поставен на бруклинската страна на мостот на Менхеден во Њујорк. На постерот покрај ликот на Путин биле и руското и сириското знаме и со големи букви било испишано миротворец. Весникот Њујорк Пост, повикувајќи се на очевидци, објавил дека постерот го поставиле две лица вчера околу 14 часот по локално време. Еден час подоцна полицијата го отстранила. Се претпоставува дека постерот со големина 6 на 9 метри е поставен во чест на роденденот на Путин, кој денес полни 64 години. Полицијата започна истрага за случајот, но досега никој не е приведен. Британскиот европратеник од редовите на евроскептичната партија УКИП, Стивен Волф, бил брутално нокаутиран од страна на свој колега од истата партија и онесвестен лежал на подот во текот на вчерашниот ден во зградата на Европскиот парламент во Страсбург.
По повод овој досега невиден чин на бруталност во Европскиот парламент, председателот на законодавниот дом на Европската унија Мартин Шулц излезе со сообштение дека најавува акција против сторителот на овој чин и посакувајќи му брзо закрепнување на повредениот колега. Во Европарламентот нема место за срамно и насилно однесување, истакна Шулц. Британската антиевропска партија УКИП соопшти денеска дека отворила истрага за инцидентот, но ги демантира тврденијата дека дошло до тепачка. Онесвестувањето на европратеникот Волф не било последица на физичка пресметка со неговиот колега Майк Хокем, туку дека тоа се случило час и пол поистата поради стрес. До расправија меѓу двајцата гневни британски европратеници дошло поради кандидатурите за нов председател на партијата. Почитувани гледачи, овде е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.